Падна уште еден бастион. Батериите на кинескиот Zeekr 001 сега се полнат за исто време колку и резервоар гориво. Унапредениот модел има нова електрична архитектура од 900 волти и посебни Zeekr Golden Brick батерии, кои од 10 до 80% се полнат за само 7 минути, овозможено пред се со моќноста на полнење од 1140 киловати. Имаат капацитет од 95 киловат часа и, според кинеските норми, обезбедуваат автономија од 710 километри. Двата електромотора со 912 коњски сили ќе го забрзаат до 100 километри на час за 2,8 секунди. Се очекува и верзија со CATL Killing батерии од 103 киловат часа, доволни за 762 километри пат. За нивно полнење до 80% ќе требаат 10 минути. Цените и почетокот на испораките на обновениот Zeekr 001 не се познати.